пред да започнеме пресконференција, да ви најавам дека со одлука на управниот одбор на клубот Зоја Макем, јас сум назначен за нов пиар за односи со јавноста и медиумите. Пресконференцијата ја одржуваме со Мите Карајванов и со Игор Павловски, кои се ракометари на ракометниот клуб Зоми Макем од Струмица. Целта на ова пресконференција е да ја најавиме утрешната утакмица помеѓу ракометниот клуб Зоми Макем Струмица и ракометниот клуб Металург Јуниор. Надпреварот ќе се одржи значи утре, сабота, со почеток во 20 часот во спортската сала парк Струмица. Управата ги поканува граѓаните на општина Струмица да ги наполниме трибините и да ги бодриме нашите ракометари за да дојдат до успех. Ова е значи, во рамките на третото коло од ракометната Суперлига на Македонија. Во првите две кола издвојувавме две победи на гостински терен против екипите на Радовиш и Куманово, па се надеваме дека ова низа ќе продолжиме и утре. Добро, како што кажа, по претходните две коли имаме две победи на гостински терен против екипата на Радовиш и екипата на Куманово. Утре започнуваме на домашен терен, играме со екипата на Металург Јуниор во 20 часот. Атмосферата во екипот е одлична, тренираме напорно, се спремаме за она главното што ни престои за 3 недели, каде што играме во Европа. Првата утакмица, значи играме на 12-ти на гостински терен со екипата на Макаби Тел Авив, пошто следува за една недела реваншот овде. Значи одиме на победа и таму. Овие две-три утакмици што следуваат ќе ни биде увертира за она што ќе престои таму. И се надевам дека ќе се покажеме во најдобро светло. Јас сум ракометар на Струмица Зоми Мак. Утре вечер очекуваме Металург Јуниор дома да го играме. Да се надоврзувам на Павловски. Тоа се спремуваме за Европа. И очекувам љубителите на ракомет во Струмица да ме поддржаваат утре вечер во поголем број. И тоа е, се надевам дека оваа сезона ќе бидеме успешни и ќе дадеме максимум.